Почитувани граѓани, Министерството за образование молчи откако го повикавме на нас граѓаните да ни го покаже склучениот договор за соработка со Кембридж. Дали молкот на Абдулачи Мадеми и Спиро Ристовски значи дека договор нема? Адеми и Ристовски лично се должни да одговорат. Дали во така наречениот проект Кембридж станува збор за обичен купопродажбен договор помеѓу Министерството за образование и издавачката куќа од Велика Британија вреден 12 милиони евра. Сума лично соопштена од заменик министерот Спиро Ристовски. Од кои учебници учат децата во Велика Британија? Дали децата во Велика Британија учат од истите учебници како донесените во Македонија или од програми подготвени од Министерството за образование на Велика Британија? Која комисија од Министерството за образование во Македонија ги одобрила евентуално тие програми за учениците во земјата и кога го направила тоа? Министерството за образование е должно да го покаже договорот помеѓу Министерството за образование во Македонија и институцијата Кембридж од Лондон. Ова посебно поради тоа што од овој така наречен проект во училиштата плачат 7 и 9 годишни деца, а нивните родители и наставници се под секојдневен стрес и нервоза. Ако и денеска Адеми и Ристовски одмолчат и го пратат Центарот за комуникации на ВМРО ДПМНЕ да ги брани со низок речник, без информации и аргументи, ќе остават простор јавноста основано да се сомнева дека договор со Кембридж нема, туку има само бизнис интерес на власта, тежок 12 милиони евра, зашто во залог е ставено здравјето на децата, родителите и наставниците. Ви благодарам.